Јас сум Јосиф Дамјанов, коосновач на FitKit мобилната апликација. Инспирацијата беше Ангелина и нејзиниот проблем со тоа да плаќа две чланарини за вежбање, фитнес и јога, и дознала за сервис кој што постои во Америка и сакала да го преслика истото и во Македонија. Дигитализацијата, како и се друг сервис кој што постои, е еден начин еволуција на пренос на услуги, на продукти. Луѓето се обично носталгични за тоа како било порано и секоја нова еволуција, вклучително и денешнава дигитализација, е проблем ради тоа што луѓето одат кон нешто непознато и несекојдневно и генерално тие се предизвиците кои што се соочуваат, или дали тренери, дали корисници, дали даватели на услуги. Вредноста е тоа што сакаме да им го дополниме нивниот капацитет, кој што можеби е недоволно искористен. Тоа е прва работа. Втора работа е тоа што сакаме да ги раскажеме нивните приказни, да ги едуцираме луѓето за нивните услуги и да ги едуцираме општо тренерите и фитнес индустријата за можеби одредени позитивни практики на конкретни студија и фитнес центри. Првично ни беше шокантно дека се затворија комплетно фитнес центрите, но од друга страна не оставивме голем период за да, нели, бидеме у шок и да чекаме да дојдат старите добри времиња. Превземавме акција, односно направивме можност да сите онлайн тренинзи во живо, кои што ги воспоставија самите тренери и студија, да бидат достапни преку FitKit апликацијата. И подоцна направивме и нова платформа која што се вика FitKit Plus, тоа е on-demand видео платформа која што овозможува на корисниците да купуваат програми од неколку тренинзи и да ги вежбаат дома. Мој совет е прво да се охрабрите и да почнете, затоа што нема да постои идеален момент. Втора работа е да сте свесни дека економијата функционира на понуда и побарувачка и не може да чекате момент да се создаде потребниот пазар, па подоцна да влезете како играч, туку мора прво да влезете како играч, да помогнете во екосистемот и да донесете повеќе понуда, за да имате на крај return of investment.